Повярвайте. Фундуан Такимет на кладата департаментит щети де институционе ветира като на Вашингтон. Еден јер он визуа рансија е стабилитетит райони де е интегриме в Евроатлантике. Щетите башкората Америка зди се ситјам бесин баштецит кроесот стабилитетит районит. Де има тут је поашто он бесин еден баштецит кроесот интегриме в Европјане на район. Шудзова растен ќе одјат касај беседата фалендероеша пр краје интензиве ќе и еш дънг ти процеси де персоналишт муа дјат търкат и вити ве на тањејтен ко конклюдувам се башко ме башко беседуе се теми се активитетет по реализиме на идеалит кроесот Балкани ќе еш башкими на квадрат концептите европјан ди се сите влен пр тум баштетур де дует ваш дојтум баштетет.